Паста од аспирин против испукани пети. За да ја подготвите оваа лековита паста, неопходно е да столчите 10 таблети аспирин и да ги полеете со 250 милилитри водка. Оставете ја смесата на темно место да отстои 1 до 2 дена. Навлажнете газа со раствор и преврзете ги со неа стапалата. Потоа заврзете една најлонска кеса и облечете чорапи. Останете така цела ноќ. Следното утро извадете ги облогите, исплакнете ги стапалата со вода, исушете ги и намачкајте ги со крема. Правете ја процедурата секоја вечер. По 10 дена мртвата кожа ќе исчезне од стапалата и петите. Со оваа смеса може да ги мачкате и проширените вени, болките постепено ќе стивнат. Секој ваш совет, домашен рецепт од најразлични билки, совети за природно лекување на повеќе видови на болести, можете да ги испраќате на нашата имейл адреса домашнаTVординација@yahoo.com или на нашата Facebook страна. И истото ќе биде дел од содржините на емисијата Домашна ТВ ординација, која се емитува секој вторник и четврток во 11 часот и 15 минути. Во пораката оставете го вашето име, презиме и град.